Текстилната работничка Силвана Димитрова мора да се разведе за да нејзиниот сопруг се оперира. Во ваква ситуација нејзиното семејство, откако таа пред 3 месеци е испратена на принуден одмор од штипската конфекција Алконтекс. Отидов во социјалното, ми рекоа да си дадам развод брака, оти он се воле под мене, оти он не е вработен, да си дадам развод брака за да може да си ги оствари неговите права, како да се пријаве под заводо, да взима здравствено. Или отказно решение. Силвана заедно со незините колешки веќе втори ден е пред фабриката. Бара да почнат со работа, но никој не ги прима. Им рекле дека фирмата во која што работеле сега е на друга адреса. Утринава инспектори на трудовиот инспекторат ги евидентираа работничките пред објектот. Работничките стравуваат да не добијат и тие откази поради кршење на ред и дисциплина, со што би останале без отпремнини, но и без можност да се пријават во заводот за вработување. Јас 62, на 27 септември пунам 62, треба да одам у пензија. И што правам јас уште 3 месеца? Задолжена сум уште 3 месеца, што ќе правам јас до пензија? Не знам што да кажам повеќе. Тешко ми е. Тука сум 14,5 години. Немаме здравство, немаме пензиско, значи документ имаме извадено, децата са исто под мене осигурани, значи не дај Боже некој да се разболе, не знам кој ќе плаки и шо ќе снесува трошкови. Барањето е да не се исплатат 70% за 3 месеци, да ни даде се што не следува, да не пуште под заводо. Знам дека не следува од премнина, од фирмата, по технички причини, ако он не пуште под заводо, пошто не ни обезбедил работа. Тоа се бара. Конфекцијата Алконтекст е актуелна пред месец и половина, кога 50-тина работнички протестираа затоа што не ги повикаа на работа, бидејќи не подпишале документ дека се префрлаат во друга фирма зад која неофицијално стојат истите собственици. Од невладината Гласен текстилец вела дека последните месеци некои од компаниите почнале да го префрлаат капиталот од една во друга фирма на штета на работниците. Ние како правна држава дозволуваме овие злоупотреби, манипулации, отварање на нови фирми и слично, и да се остават работниците во лимбо, ќе направи тоа да го прават оваа пракса да се користи во други фирми, а тоа ќе биде лошо и по државата, и по буџетот, најмногу по овие работници ги слушнавте со какви се мајки не се соочуваат. Гласен текстилец по втор пат ги повикува обвинителството, УИАПа и финансиска полиција да излезат на терен. Телма се обиде да стапи во контакт со управителот на Алконтекст, но не ја крена слушалката. Требате помош, не треба. Не е до нив, они направија.